Земјата балансерида, а сега инферноида. На Господа му фала и во наше, и во име на албанците, и сите кои во Господа веруваат, што се отерасивме од балансирскиот империализам. Дали? Балансирот беше донесен со убава намера. Праведност во дистрибуцијата на кадровската застапеност. Тоест, да не стане кадровизмот унитарна привилегија. Пеколот е градина на добри намери, знаете. Балансирот, наместо етностат, стана етноексплозив. Во титоизмот, не го нарекувам комунизам, бидејќи тоа и не беше. Имаше сличен поим по клуч. Тоа беше смотано, југомангупски, шибицерски, но функционираше. Нашиов балансеризам се претвори во партиски империализам. Партија е парфем за медиокритети. Партија е измама априори. Потоа намерно се декларира за албанци, македонци или власи, за да влезат во комбинации, вработување, политика, привилегии, хонорари, посебни работни места и така натаму. Професионални захтеви се заменија со етнички, што стана трагична комедија. Така добивме цунами од политичари. Политико штумбанфирери, гаулајтери, најмногу од ДУИ, а и други формации. Па пикнаа медицински сестри кои не знаат што е инекција, аеродромски контролори кои можат да срушат авиони, политичари кои ни се измотаваат со канцеларијски фудбализам, понижувачки байрактизам, псевдомолитвени квази театаризми, немедицински директори на клиники, малтретирачи кои беа машини за вработување на партисти, учкисти, чизмофиличари, нарочно не зборуваат македонски, или пак пирери што зборат македонски, инфузии на етнички отрови на омраза, велемајстори за изнаоѓање на закачки. До степен на фашизо спремност. А Европската Унија си чути. Чути, чути и чути. И милно ги милува. Само Господ знае колку животи и пари се отидени заради оваа глупост. Навистина во комунизмот постоеа дискриминации кон албанци па и турци, роми, може би и некој бугарин, а во Бугарија кон муслимани, роми и така натаму. Желбата таа неправда да се поправи е чесна. Но дегенерацијата е деструктивна и патолошка. Брате мили, која спроведува? Криминалци и мафија? Се разбира, медиумите и политичарите. Нежноци молкаат, а не смеат ни да писнат, ни да вриснат, ни да кивнат пред моќта на наркофашизмот. А кој плаќа? Најголемите криминалци не се на црни листи. Си ги чистат кондурите од нас и странскиот фактор. Да се разбереме, мафиите и кај нас, и во светот се екстремно моќни и опасни. Се сеќавате на кенедиевци, јунаци од моето детинство, велеа дека ќе ги ликвидираат мафиите. Каде се? А таму има мафии, но нема балансери. Кај нас е гнас. Имате ли дете што се дрогира? Знаете ли колку ги има? Во секој клас, најмалку еден. Во Соединетите Американски Држави, секој трет шмрка. Пропаст за родителот и пропаст за сите. А што има тоа врска со балансери? Сте виделе ли уапсен балансиран крими политичар или воен злосторник? Колку? Мафиите се глобални империи за кои ќе зборуваме друг пат. Мафи балансирани кај нас се медицината, фармакологијата, наркоманијата, наркотерапијата, земјоделието, трговијата, политиката, градежништвото, правосудството, полицијата, разузнавањето, комарот, спортот, културата, улична и неулична проституција, и сегде каде се вртат пари.
Запомнете, без држава и полиција нема мафија. Балансер е државна алатка за мафијизирање. Пари и партии се афродизијак за криминалците. Емпириски знаеме дека од мафијата зависи кои лекови ќе се користат, кои политичари ќе бидат назначени по список, кои доктори, кои директори, кои функционери во полиција, која храна ќе се увезува, кое млеко, кои цени, која нафта и газ, која фирма ќе работи патишта, градежништво, хидроцентрали, термоцентрали, болници, кои земјоделски производи ќе се садат кај нас, а кои ќе се увезуваат од Косово, Албанија, Србија, Турција, Украина, Јужна Америка. Демек, заборавивме како се сади жито, сончоглед, патлиџан, граф. Имам албанци пријатели кои не се во партија. И нив животот им е во опасност, пекол. Никој не ги брани и си одат од Македонија. Со лустрација таквите се десеткувани, заедно со нивните фамилии. Арачиново е Еквадор и Афганистан заедно. Кондово е Бетар од Јеменска енклава. Командаат со Дубаи, Катар и места во Африка. Од нашата мафија се тресат во светот. Кокаино-дилерството 100% и хероинот 1/3 го држат во Лондон, Њујорк и Мексико, а апсолутно командаат со пристаништа како Ротердам, Марсеј, Антверпен, Наполи и така натаму. Се миксаат со кинези, виетнамци, турци и арапи. Балансеризмот е субординација на мафијата и не беше во корист на албанците, а уште помалку за другите етникуми и ентитети. Партиите се само инсталација на мобстер мрежата со некаков квазидуизам, квазикуртизам, псеудоетнизам, псеудохуманизам, агентури, казабланкизам, но и други изми. Чесни албанци, кои не соработуваа, беа прогонувани, а затоа ниеден медиум или институција не реагираше. Писни ако можеш. Слобода. Нигде во светот не постојат балансерократизми. Балансер на некој начин беа Нирнбергските закони од 1936 година, кога само Ариевец ги има привилегиите да биде политичар, да работи државна работа, да има бизниси, да управува, да биде во СС, НСДАП, Гестапо, Вермахт и така натаму. Балансер е закон и ова дебалансеризација е напредок. А може и илузија. Ај, ај, ај. Можен ли е законски куртомурто? Сепак да нагласам, тоа сега не смее да биде ни реактивна офанзива, тоест албанците и другите да бидат заборавена популација. Бидејќи сигурно е дека негде ќе се јават неправди, како што впрочем ги имаше во бившите комунистички држави. Постојат и други вулнерабилни групи, кои апсолутно се дебалансирани, хендикепирани лица. Тешко болни, жени, трудници, деца, старци, невработени и пензионери. Значи, ќе мора да има контролни механизми, само ве молам не комисии, како што велеше Наполеон. Ако сакаш работата да не биде завршена, направи комисија. Мислам дека треба да се создаде специјална институција со извршна моќ, која ќе може да контролира, прекине, промени, санкционира одлуки, каде се користи балансер или псеудобалансирање, наместо стручност и адекватност. Може да биде екстензија на антикорупцијската комисија. Имате ли друга идеја? Инсистирам на доктор, војник, пилот, полицаец, воспитувач, да им се забрани да бидат политичари
и партијаши, само да набацам дека во светот постои голем проблем од джихадисти и екстремисти доселени како работни групи. Екстремно голем број и го балансираат светот. Тие балансираат преку сила и така наречени протести. Полицијата секој ден има судири со таквите во Германија, Франција, Италија, Белгија и други. А во Америка ги окупираат универзитетите. Невидено досега. Од разузнавачки експерти дознавам дека се спремаат за права инвазија од Канада надолу. Пред неколку години десничари од Холандија и Белгија велеа дека во Брисел 50% од населението се джихадисти. Балканот има 16.000 вооружени лица и дузини бази на самоубици. Балансерите им се браќа. Ке се оттарасиме? Ајде да видиме. Секако ние сме светски таленти да извитопериме закони, мерки, агенции и влади. Од балансер Бетер. За уставот јас повеќе пати сум кажал дека сум поддржувач на така наречен граѓански устав. Кај нас, планина од етникуми е расадник за балансери, а е наследство од Југославија, 1974 година, од Најдан Пашич и Глигоров. Сегашната верзија на Фрчковски-Поповски е ресава копија. Банда во обланда. Преамбуларна турлитава. Алгоритм за деконструкција. Джокер за покер. И заробена агонија. Деконструкција не е измешаност, туку тензија. Плаче за агентури и авентури. Етнички партии се Меретрикс Синсана, луда проститутка, наша измишљутина. Ги има во Турција, Курди, опа, и Израел, арапски, опа, па, а да не има некоја еврејска партија во арапските земји, пријателки, значи, треба буквално да препишеме некој друг граѓански устав. Имаме избор, уставот на САД, Франција или Хрватска. Хрватскиот е изненадувачки добар, но ете, не го прифаќа албанската политичка групација. Кој рековте не прифаќа? Господ! Сме си го пикнале браќа сребриниот куршум. Затоа го предлагам американскиот устав. Нели ние не сме стратешки партнер со САД и уставото партнерство не би го одбиле ниту македонците, ниту албанците, ниту србите, ниту власите и така натаму, и така натаму. Тој има длабоки историски корени. Француска револуција, Русо, масонски устав, Гранд Лоуч, 1776, Карта Мања. Тогаш сите сме една нација, а етникум и вера, бидете што сакате. Во САД сега, 2020 година, има околу 1500 етнички групи, 6 раси и 75 индијанци. Официјален јазик е само англискиот, а има 350 зборувани јазици во 2015 година. Значи, нашите етнофили се паметни, а во САД се глупи. Ако го одат во странство, сите се ситнат. На лип се мачкаат. Експресно се трудат тамошниот јазик да го научат, а собствениот го запоставуваат. И следните генерации го забораваат. Сервилноста е како да е спас. Делес. А овде, джигерот и бубрезите си ги вадиме заради јазик, знаме и тинтири, минтири, тралала. Знаете зошто? Затоа што сме лицемеришта. Да, да, гига лицемеришта. Етно смрад спрема себе си и спрема државата која лебот ни го дава. Што-што? Каков е лебот овде? Неарен леп? Срам да ви е. Па одете во Африка, Индија, или во братските Пакистан и Бангладеш, или кај Изис, или кај саканиот ваш Хамас.
Соломонските острови или пак во Арапската пустина? Душа ви се, нели? Збеснати сме, драги пријатели. Ние сме една збеснотија како бесно животно, хормонски болви, метафизички бес. Америци, Арабија. Соберете се, оти огин ве чека, огин. Огин, да, огин. Погледајте го Либан. Погледајте ги Украина, Курск. Ке експлодираат. Овде доаѓа огин. Да, да, паметни интелектуалци и агенти. Огин. И джихадот ви доаѓа. Ги гледате ли историските емисии на ТВЕ до ИМТВ? Како грците и западните пријатели ги спржија нашите браќа и сестри? Ама пржеа и други. Албанци, турци, власи. Тоа никој не кажува. Евреите во печки, разбира се. А источните сакани пријатели? Се потепаа и скршија за да ни помогнат. Како велеше Нимолер? Ме зедоа, а немаше никој за да помогне. Тоа ве чека, драги му драковци. Има неколку тројански коњи на Балканот. Источни, западни, азиски, комунистички, фашистички, сатанистички, црните пари и балансерите. Ве колнам, вразумете се. Етнос будалени и грабоумни. Дјаволот е овде. Под вас. Во вас, зад вас. Во постелата на вашите деца и најмили.